Нема повеќе од 5-6 илјади спорни гласачи во избирачки од список, ова го тврди председателот на Државната изборна комисија, коментирајќи ги гласините што се шират по социјалните мрежи за повеќе лица пријавени на иста адреса. Овие случаи, вели, најчесто се резултат на немарност при ажурирање на податоците, кога луѓето се селат или заминуваат во странство, како и на невмрежувањето на институциите во еден систем. Јас сметам дека во избирачкиот список нема фантоми, така наречени фантоми. Малку е лоша терминологија тоа фантоми, него има луѓе кои што од различни причини имаат различни податоци во избирачкиот список. Надлежноста е на Министерството за внатрешни работи. Мора да поведете управна постапка за измена на тие податоци, за бришење на некој од тој список, значи и таа постапка се води таму, трае таа постапка за да може да се исправат сите тие грешки. После јавниот увид се извршени промени кај околу 400 лица. Повеќето се избришани, а дел се и впишани во избирачкиот список, што треба да биде заклучен најдосна до 7 септември. Тогаш ќе биде соопштена и конечната бројка на гласачи во земјата. Од диаспората пак ќе гласаат само 2768 лица, и тоа во 33 дипломатско-конзуларни представништва. Поради слаб интерес, односно пријавени помалку од 10 гласачи, нема да се гласа во 13 представништва, меѓу кои се и Тирана, Приштина и Сараево, иако нема да се гласа ниту во Њу Делхи од Индија, покажаа интерес да го наблюдуваат референдумот. Денеска ДИК ја одобри акредитацијата на Индиската фондација за спас на земјата, која ќе го наблюдува гласањето заедно со ОПСЕ, ОДИХР и Комитетот за отворена демократија.